А сега ќе преминем на нашата тема. Ќе отвориме во Светото писмо, во првото послание, односно единственото послание на апостол Јаков. Кој е бил апостол Јаков, знаете. Како е поинако наречен во Новиот Завет. Братот Господов. Што значи тоа? Син на Јосиф од некој предходен брак. Иако тие деца немале буквално крвно сродство со Исуса во оној смисол во кој што имаат браќа и сестри од едно семејство или од исти родители, или барем од еден ист родител, сепак тие живееле во истиот дом во кој што и Исус растал заедно со нив и наречени се браќа Господови. Значи, апостол Јаков е евреин. Апостол Јаков председава со Ерусалимската црква, со матичната црква на самиот почеток од историјата на христијанството. Не бил само Петар водач, како што би рекле католиците, например. Бил и Јаков, кој председавал со апостолскиот собор во Ерусалим. Председавал Јаков. Како се вика посланието на апостол Јаков поинако? Во која класа на послание спаѓа неговото послание? Соборно послание. Дали знаете што значи тоа? Соборно послание. Зошто тие послание, значи Јаков, Петар, двете Петрови, трите Јованови и Јудиното послание, се нарекуваат соборни послания. Павловите послания имаат конкретни имиња. Да. Значи, послание до римјаните, до коринтијаните, до солуњаните, до евреите. Тие послания имаат конкретен назив, бидејќи се однесуваат на конкретна црква или конкретна класа на верници, например, евреите. Не мора да биле само во Ерусалим или во Палестина, туку воопшто сите еврејски христијани. Тоа послание посебно било упатено до сите еврејски христијани. Се разбира дека морало да биде испратено некаде и физички на адреса, значи најверојатно во Ерусалим, каде што била црквата матица, каде што живееле еврејските христијани во најголем број. И покрај нив и било кој друг христијанин од еврејско потекло можел тоа послание да го свати како посебно наменето за него. Некои од Павловите послания се нарекуваат пасторални послания, тоа се посланијата до Тимотеј и Тит, бидејќи во нив апостол Павле дава инструкции за тоа како треба да биде организирана и управувана црквата од младите епископи или ѓакони, какви што биле Тимотеј и Тит, ракоположени од негова страна. А некои послания на апостол Павле се нарекуваат затворски послания. Например, Филипијаните, затоа што се пишувани, тие се последните послания од неговиот живот, пишувани од затвор, од Рим. Соборните пак послания се така наречени затоа што се однесуваат за целата црква, соборно. Значи, упатани се до сите верници. И сега да видиме како апостол Јаков го започнува неговото послание. Значи, ќе отвориме во
Соборното послание на Јаков, прва глава, први стих. Што пишува там? До кого апостол Јаков го упатува своето послание? Отворивте таму. Еве како почнува. Јаков, слуга на Бога и на Господ Исус Христос, испраќа поздрав до кого? До 12 племиња кои живеат каде? Раселени, растурени, расејани, може да речеме. Што за еврејскиот ум значило ова расејани? Знаете како се вика тоа? На еврејски тоа се вика галут, расејување. На грчки се вика, знаете, диаспора. Расејаност. Смисълот на зборот диаспора значи спорост е семе, семка. Значи, како да имате многу семења и ги расфрлате, ги растурате. Како сејачот што сее во Христовата парабола. Поимот диаспора значи потекнува од евреите, од еврејската историја. И потоа сите народи, меѓу кои македонскиот, се зборуваат за свои диаспори, за свои сонародници кои што се расејани по белиот свет надвор од матичната држава. Апостол Јаков своето послание го и поздравот го испраќа до 12 племиња, што значи го испраќа до Израел, бидејќи 12 племиња се сите потомци на патриархот Јаков, наречен Израел, така или не е така? Така е. Кои живеат раселени, што значи тоа раселени? Објаснивме, но каде се расфрлени? Каде не се? За да бидат расфрлени, значи каде не се? Спротивно од расејани, расфрлени, раселени е што? Што е спротивното? Собрани. Кога Израел бил собран и кога, например, некои старозаветни пророкства зборуваат за собирање на Израел, пророкства дека Израел ќе биде повторно собран, каде ќе биде собран? Секогаш се мисли во ветената земја. Во Ерусалим, во Палестина, во Ханан, хананската земја, најчесто тој назив се употребува во Библијата. Значи, ако се расејани, значи дека не се повеќе таму, односно, поголемиот дел од нив, воопшто не се таму, туку се насекаде по светот, односно, расејани под сите други народи. Е, сега. Зошто се вика Јаковото послание, соборно послание? До кога е упатено? Патриот од сите верници? Упатено е до сите христијани? Или само до сите израелци? Бидејќи тој вели, поздрав до 12 племиња кои живеат раселени. Кога кога читаме останатото, се што останато пишува Јаков во ова послание до последниот стих од петата глава, ќе видиме дека тој зборува општо, за општи работи кои што се однесуваат за целата црква, за сите христијани. Не е, например, како посланието до евреите, каде што апостол Павле
тука наведува работи што се посебно карактеристични за израелците, што посебно еврејскиот ум можел да ги разбере во сета своја длабочина и ширина. Не, посланието на Јаков воопшто не личи на посланието до евреите. Јаковото послание е навистина општо послание. Има совети во ова послание, има зборови во ова послание кои што се однесуваат за сите верници, за цела црква, за целото христијанство. Ништо не може да се издвои и да се прогласи дека е, дека личи само за евреите. Сепак, насловено е до 12-те племиња. Каде на друго место се среќава 12-те племиња во Новиот Завет? Како? Во Откровение, да. Тоа е секогаш лесен одговор и точен одговор. А се среќавате на оние Христови зборови во Матеј? Евангелието што го проучуваме во тромесечие. Вистина, вистина ви велам, ке бидете поставени за судии. Има некој, вели прво, некој од што сега со мене и што ги слушат овие зборови, ке бидете поставени за судии, ќе им бидате на власти, ќе им судите на 12-те племиња. Сеќавате на таков еден стих. Мегутоа, Матеј е Евангелието, кое што било наменето исклучиво за евреите, за еврејската публика. И затоа изворно е напишено на арамејски јазик. Грчкиот Матеј е само превод на изворното Матејево Евангелие. Да подиме во Откровението, затоа што Откровението не е пишувано само за евреите, туку како и Јаковото послание, Откровението е пишувано за целата црква. И тоа целата црква од сите времиња, затоа е упатено до седумте цркви. Целата црква од сите времиња, до последното време. Освен во седмата глава, која што беше предмет на проучување во врска со 144-те Илијади, каде ги среќаваме 12-те племиња во Откровението? Да, благодарам, точен одговор. Убавеко ќе слушнам точен одговор од ваша страна. Ајде пред да отидеме таму, ако ја слушнавте убаво сестра Персна, да отвориме уште еднаш во седмата глава и да поставиме две лесни прашања. Барем првото е полесно од второто. Значи, Јован зборува за 144 илјади, го чув бројот на одбележаните со печат, вели, 144 илјади. Уште еднаш ќе речем, секаде во Библијата кај што се споменува број, тој е буквален број. Никаде во Библијата не постојат символични бројеви. Пример, 10 рога, рогоите може да се символични, да значат нешто друго, а не буквални рогови, но бројот 10 е буквален. 1260 дена може да значат години, а не денови, ама бројот 1260 е тој. Значи 1260 години. Или четирите рога што се јавиле на главата на јарецот, кога првиот рог што го представува Александар Македонски се скршил, што значи? Тие четири рога што се јавиле во Данијел 8 глава на местото на големиот рок, што го представувал Александар Македонски. Четирите генерали, кои што ја наследуваат неговата империја. Значи, рогоите ги представуваат, тие четири рога ги представуваат неговите генерали. Четири генерали, ама бро четири е истиот, буквално.
Четири рога, четири генерали. Не се сменило значењето на бројот. Исто можеме да кажеме за седумте глави на зверот, кој што ангелот објаснува значењето, откровение 17 глава, седум и седум царства, например, и седум гори, седум планини, на кои што се наоѓа, седи блудницата, вели. Много добро знаат историчарите и голем дел лаици, кој град е познат како град на седумте гори. Бројот седум е тука исто така буквален. 144-те Илијади, апостол Јован ги опишува како производ на 12.000 по што? По 12 племења. Значи, 12.000 од 12 споменати израелски племења. Да прочитаме уште еднаш кои племења се споменати. Рувим, од Рувимовото колено 12.000. Рувим, потоа Гад, сите имат по 12.000. Рувим, Гад, Асир, Нефталим, Манаси, Симеон, Леви, Исахар, Завулон, се споменува Јосифово колено, внимавајте, и Вениамин. Првото лесно прашање. Кое племе не е споменато? Дан. Точно. Зошто не е споменато Дан? Тој ќе одведе во еден друг правец, затоа ако даде Господ живот и здравје, ќе посветам посебна проповед. Друг пат. Иако знаете, постоја една теорија, воопшто не тврдам дека е точна, постоја една теорија, еврејска теорија, дека државата Данска го добила името од племето Дан. Дека дановците се всушност данци, што така се расејате. Добро, реков не мора да е тоа точна теорија. Или дека може би припадниците на дановото племе се расејале и се помешале со оние народи, кои што се таму нека в скандинавските земји. Се едно, тоа нас не интересира кое племе точно каде се расејало и со кој пагански народ повеќе било измешано или се помешало, повеќе или помалку. Во тоа море не можеме да навлеземе и не можеме да знаеме ништо по тоа прашање. Би требало многу да се занимаваме со многу генетика, например, и антропологија, па и тоа не е гаранција дека ќе дознаеме многу што и ќе ископаме многу што за потеклото на народите. Но добро, да новото племе не е споменато, има една посебна причина зашто не е споменато. Но за тоа реков друг пат, постои една теорија во православијето, например, тоа уште од стариот век е таа теорија, дека антихристот ќе потекнува од дановото племе. Тоа само вака ви го нафрлам. Повторно ќе речем, не мора да е тоа точно. Е сега, второто прашање е, кој е друго племе не е споменато по име? Како? Ефрем? Да. Благодарам, Ивана. Точен одговор. Ефрем, или на еврејски Ефраим. Знаете зашто? Сеќавате на еден стих во Осија, што е речено за Ефрема? Ефрем отиде, Ефрем го остави, вели Господ,
Зашто тој што се прилепи, се залепи за своите идоли. Страшни зборови. Како и за Дан, а што пак прорече Јаков, патриархот, значи Израел, што прорече Израел за Дан, се сеќавате? Таму 59-та глава. Како змија, аспида, ќе чека во заседа и ќе гледа да касне секој конјаник што ќе помине. Само со Светиот Дух можел Израел двака да ги прорече карактерите на своите потомства, така како што тие природно се развивале низ историјата, се разбира, без да бидат облагородени и препородени од влијанието на Светиот Дух. Значи, имаме две племиња што не се споменати во Откровение 14 глава, а сепак бројот на племињата, на споменатите племиња е 12. Како е можна оваа математика? А така. Значи, споменато е, прво споменато е Јосифово племе, а споменато е Манасиево племе, иако Манаси е син на Јосиф. И сега се поставува интересно прашање. Аха, кој беше другиот син на Јосиф? Ефрем. Ефрем и Манасија. Ако Манасија е син на Јосиф, зошто се споменува Јосифово колено, како нешто посебно, па Манаси, нели сите што се од Манасиево колено, спаѓаат во Јосифово колено? Би можело да се рече, од Јосифовото колено 24.000 запечатени. По нека математичка логика. Но, племињата треба да бидат 12. Затоа се посебно споменати Јосиф и Манаси. Повторно, не треба ние сега да копаме и генетски да го истражуваме потеклото на народите или нашето потекло, кој од нас може да каже, од кого потекнува, освен дека потекнуваме од Ное и Адам, и може би некои предци, таму моите предци некаде од 1000, од почетокот на 19. век се знаат моите предци, по таткова линија, по име, и понатаму пред тоа не се знае ништо. Вие до кога ги знаете, до кога наназад ги познавате вашите предци? Колку сме ние во однос на евреите слаби по тоа прашање. Евреите си имале цели списоци на предци, се до Адама дури. Или барем до Аврама. Се разбира, не значи дека баш секој предок бил споменат и во тие еврејски списоци. На крајот апостол Павле ги предупредил христијаните да не се занимаваат многу со тие генеалогии, односно родослови. И след тоа го прогласил за бабски приказни и еврејски бајки. Таму пишувајќи му на Тит и на Тимоти. Значи, внимание, многу да не се занимаваме со педигре, со други зборови, крвно потекло, затоа што тоа не е битното. Иако е битно дека постоја 12 племиња и во времето на апостолите, и постоја 12 племиња во последното време, според откровението. И запечатените 144.000 ќе бидат по 12.000 од секој од овие племиња. И сега ќе отвориме Откровение 21 глава. Дали сме таму? Новиот Ерусалим. Како е опишан новиот Ерусалим? Немаме време да го читаме целиот опис. Ви посакувам да бидете сите таму, ама од внатре,
од внатрешна страна, не од надвор, за да со своји очи видите какви се тие дзидови и порти. Жал множен ке бето од надвор. Но и сега ке прочитам само 12 стих. Градо се мисли, тој имаше големи и високи дзидови. 12 порти, се вели. А над нив, над портите, што имаше? 12 ангели. И што беше напишано на портите? На 12 порти на Новиот Ерусалим, што е напишано? Напишани... А каде се апостолите напишани? Така треба малце да внимаваме. Во 12 стих, што вели? И напишани имињата на 12 колена на синовите Израилеви. А каде беа апостолите? Каде беа тие запишани? 12 апостоли. Се нивните имиња запишани некаде во Новиот Ерусалим? Или не се? Е, така, благодарам. Е, сега. Што се тоа основите? Темелите. Каде се ногата? Имијата на 12 апостоли? На темелите на портите. На дзидовите. Значи, Новиот Ерусалим е изграден врз апостолите. Апостол Павле, односно Петр, ке рече врз пророците и апостолите. А самиот аголен камен на сета таа градба, мислејќи на црквата, представува Исус Христос. А на врвот на портите, што значи и на самите дзидови, се 12 колена на синовите Израелови. И како се тие 12 порти распоредени? Спроти исток 3, север 3, југ 3 и запад 3 порти. И се поставува едно интересно прашање. Низ која порта ќе влезете во Новиот Ерусалим? Ако прво сакам сите да влезете. Дај Господ да влезете, па низ која ќе влезете е помалку битно. Што да влезете. Мегуто едно разбирам, едно што разбираме дека никој нема да се прекачува преку зидови, туку сите ќе влезете. Дај Боже да влезете. Низ некоја од портите ќе влезете. Мегуто секоја една порта, низ која и да влезете, има име на едно израелско племе. Што значи тоа? Значи, сите спасени што ќе влезат во Новиот Ерусалим, може да се поделат на 12 племиња. Сите припаѓаат на некое израелско племе. Зошто е тоа така? Зошто соборното послание на Јаков е упатено, иако до сета црква, соборно, означено е дека е упатено до 12 племиња, ама расејани. 12 племиња израелски се помешани со сите народи. Не мора да влегуваме да испитуваме генетики, родослови и така натаму, на секој од нас поединечно. Не е тоа битното. Битното е да влезете таму, а таму ќе научите, според Господа, според неговата математика, според неговото сезнаење, на кое племе припаѓате и низ која
порта, соодветно, ке влезете во Новиот Иерусалим. Затоа што 12 племиња, значи 10 се изгубени уште од, изгубени во, за човечката математика, мислам, уште од асирското робство, значи уште 7 века пред Христа, од тогаш им се губи трага. Јуда и Вениамин се двете јужни племиња, јудиното царство, кои што остануваат, не се сите денешни евреи припадници на тие племиња, не мора значи, повеќето денешни евреи се лажни евреи, претежно ашкеназите немаат никаква врска. Ни, можеме да речеме, според ова што го зборував до сега, имаат исто толку врска со Израел, колку и било кој од нас. Немаат врска со јудиното племе, тоа ми беше зборот. Затоа што тие се разни пагански народи кои што во средниот век прифатили јудаизам и станале евреи. Вистинските евреи, вистинските јудејци, ако се сеќава брат Данило, кој од нас бевме на еврејскиот концерт 2001 година? Јас, Перса, се сеќавам, сестра ми. Некој од вас од другите беше? Анто, мислам, беше со Радица. Тоа беше многу бав концерт, го имам на VHS касета, беше снимен. Да, односно АРМ. Таму на излезот видов, запознав неколку евреи од Солун. Тоа се вистински евреи по крвно потекло, значи семитски евреи. Кожата им беше црна, како на најцрниот жител на Шутка. Евреите се по своето генетско потекло црнокошци, темни луѓе. Евреите воопшто не се бели луѓе, јудејците, вениаминовците. Повеќето евреи што денес може да ги запознаете во еврејската, бев во еврејската заедница во Солун пред многу години, мислам 2000 година беше, повеќето беа црни. Да. Тоа се вистинските евреи. Сефардите се вистинските јудејци. Кога се вели евреи, се мисли јудејци. Јуден, джуз. Тоа се мисли на јудејското племе. И на некој вениаминовец може тука, како апостол Павле, како Саул. Знаете што има речено пронешниот египетски председател Насер, Гамел Абдел Насер, другар му на Јосип Броз. Знаеш што има речено? Им се обраќа на евреите од Израел, државата Израел, и вели, никогаш нема да ве прифатиме тука. Значи, на Блискиот Исток. Затоа што пред 2000 години отидовте од тука црни, а сега се враќате бели. Таква изјава има, да. Дарам малку смешно. Се едно, не е тоа битно, значи генетските, расните и други одлики не се битни. Битно е да разбереме дека според Новиот Завет, 12 племиња се расејани по сите народи и секој спасен припаѓа на некој, на некое од овие племиња. На кое? Господ знае. И Господ еден ден ќе ви покаже. Низ која порта вие ќе влезете, само дай Боже да влезете. Так. А 12.000 од секој од тие племиња се запечатени и ги сочинуваат 144.000. Добро, времето измина.